Во Прилеп се одржува 51-то издание на Македонскиот театарски фестивал Војдан Чернодрински. На третиот ден фестивалската програма синоќа понуди две представи, од кои едната во официјалната програма. Во 20 часот на сцената од театарот Војдан Чернодрински, како придружна програма, публиката имаше можност да ја види представата Класен непријател според текст на Најджел Вилјамс во режија на Теа Богевска, а во изведба на театарот од Велес. Во официјалната фестивалска програма пак во 22 часот на сцената од Центарот за култура Марко Цепенков, Турскиот театар од Скопје ја изведе представата Прометеј според Асхил во режија на Дејан Пројковски. Војдан Чернодрински почна во петокот со представата Име во режија на Дени Демлестре и со традиционалното врачување на наградите за животно дело. На програмата се вкупно 12 представи во официјална конкуренција и 10 во придружниот дел. Фестивалот завршува на 17 јуни со Кармина Бурана на Македонската опера и балет. Деталите токму за фестивалот ги има колегата Дарко Штарговски. Со представата Име од театар комедија од Скопје. Во петокот во Прилеп започна 51-виот театарски фестивал Војдан Чернодрински. Претходно на свеченото отворање беа доделени наградите за животно дело, а годинава добитници се Лијана Мазева, театарски критичар, Илијаме Билјали, актерка од Албанскиот театар, и Сабина Ајрула, актерка од Драмскиот театар од Скопје. Сите се согласни дека Македонскиот театар полека оди напред, но дадоа и свое мислење како да се подобрат дел од работите. Македонскиот театар живее во една хибернација, во никакво свое затворање во својот театар, иако, тоа го тврдам и го повторувам, никогаш не се давале повеќе за театар, пари за театар, не се гледале повеќе објекти по големи плати, се примиле драматурзи, актери, режисери, дури има и лектори. Сепак проблемот ке да е во менаџерите на театрите. По некаков, за мене, неразбирлив систем, директори, односно менаџери на театрите, се актери. Јас тврдам дека на актерот местото му е на сцената. Недостасува една репертоарна политика. И јас би кажала тоа дека јас сум работела во Драмски театар, како што реков, и ние секогаш сме работеле со режисери од надвор. Значи, да се носат режисери од надвор. Ако ништо друго, да се види што се случува во другите земји. Македонскиот театар веќе достигна пиедесталот. Памтам кога плачевме за публика. Денеска се радувам кога гледам ред и дека е преполна сала. Публиката која се очекува да пристигне од сите градови на Македонија. Во наредните 8 дена во Прилеп ќе може да погледне 21 представа од скоро сите театри во државава. 12 од нив се во официјалниот надпреварувачки дел, а додека другите во придружната програма. Најголем извозен производ на Република Македонија е култура. Ние се трудиме као владата на Република Македонија и Министерство за култура, преку градење, преку обновување на театри, преку примање на нови актери и другиот персонал, да ја подинеме актерска уметност во Република Македонија како што заслужува. Се надевам дека тој период секоја година ќе се надоградува и дека овој фестивал ќе биде една од најдобрите фестивали не само во Македонија, него и пошироко. На овој фестивал се воздигнале многу актерски звезди во Република Македонија и секоја година фестивалот се одложува за животно дело на голем број актери, режисери и сите оние кои учествуваат во работата на театарот на ниво на Република Македонија. Ние и понатаму ќе го гајаме овој фестивал и представува навистина културен бренд и магнет за привлекување на голем број љубители на театарските представи не само од Прилеп, туку и од Република Македонија. Представите во официјалниот надпреварувачки дел ќе бидат одржани тука во големата сала на Домот за култура Марко Цепенков и во салата на театарот Војдан Чернодрински, додека пак дел од представите кои што се во програмата ќе се случуваат на отворено во амфитеатарот во населбата Варош и во дворот на црквата Свети Никола во истоимената населба.
Уметничкиот директор на фестивалот, Петар Темелковски, вели дека пресудно кога ги избирал представите бил факторот квалитет и ништо друго. Секогаш велам, критериумот се состои во еден збор кој секогаш 3 пати го изговарам. Квалитет, квалитет, квалитет. Инаку гледав близу 40 представи за официјалната конкуренција и едно 13 или 14 за придружната програма. Селектирав, како што рековте, 12, ги одбрав најдобрите од сите театри. Репертоарот е разнолик, интересен и мислам дека оваа година исто така ќе имаме како и претходните години, дури можеби уште побогата програма. Оно што често пати се поставува е тоа дека овие 12 представи потекнуваат од театрите во Македонија, а додека она ОФ програма е од независни театарски групи и независни продукциски куќи. Кога еден ден ќе видиме во онаа надпреварувачка програма и една таква представа од една таква продукција? Ако се појави таква представа, веднаш ќе ја селектирам. Значи, никогаш нема да ја изоставам. Ако се појави годинава една представа што е вон театрите, вон институција, но за жал поради болест на двајца актери и еден музички соработник кој е битен елемент во представата, не можеше да дојдат, затоа не ја селектирав. Се радував кога ја видов, но ете има такви моменти кога еден актер си ја повреди тетивата, е опериран и не можеше да дојде представа, не можев да ја селектирам. Инаку секогаш ги почитувам и ги уважувам многу во институционалните проекти, поготово што полноќниот дел го одредувам секој пат за млади автори, млади актери, млади режисери, млади драматурзи, така и оваа година ќе биде. Да, тие представи кои почнуваат после полноќ се доста посетени во Прилеп. Љубоморни сме сите колку се многу тие посетени, но и радосни истовремено. Публиката со големи очекувања. Публиката си е таја и едуцирана е, знае како треба и мислам дека знае да оценува правилно. Очекувам повеќе комедии, повеќе смеење, забава. Представите се секогаш спектакуларни, бев и на минатите театарски игри, така што година очекувам уште подобри да бидат. До сега беа прикажани представите Име на Театар Комедија Скопје, Јов од Драмски театар, Ревизор од Кумановскиот театар и Прометеј на Турскиот театар од Скопје. Вечерва ќе бидат поставени представите Арсеник и Старите антели од Албанскиот театар од Скопје и Суд на Штипскиот театар. Во вторник пак во 19 часот Театарот од Струмица ќе ја прикаже представата Никјар Низијан, а во 22 часот ќе биде представата Старицата од Калкута од Велешкиот театар. Во среда, 15 јуни, во 19 часот ќе биде Ајнштејновите соништа од Прилепскиот театар, а во 22 часот Кралски игри од Битолскиот театар. Во четврток, во 19 часот, ќе се прикаже представата Парламентарки од Народен театар од Охрид и во 21 часот Животот е прекрасен од МНТ Скопје. Фестивалот ќе биде затворен на 17 јуни во петок со Кармина Бурана од Македонската опера и балет.